Настоянието наше е да колкото можем направим по-голем брой на автопатища, експресни пътища. Ние често пъти сме прозивани от опозицията, къде се тие, да, интензивно се града, еве сакам и от ова место да отговориме тука, бидејќи она што е видливо, ако сега одиме из цела Македонија, се гледа дека и во делот на капиталните инвестиции, во делот на железницата, во делот на патиштата, во делот на водоводите, канализации интензивно се гради, тоа е видливо и тоа не може да се скрие. Пред неколку дена добивме одобрение согласно нашите добри препораки од ЕВОР за вториот дел на овој пат Штип-Радовиш во износ од 17,5 километри, значи тоа ви е од Три чешми до почетокот на овој пат и од после Бучимка што завршува до излезот на Радовиш, веќе е упатен повикот до предпријатијата Градежни да тендерираат, да учествуваат и што е многу поволно и добро, овој пат треба да се гради 3 години. А вториот дел што ќе би требало да отпочне некаде зимата или пролета, неговиот рок е 2 години.